Dobro večer. ЕВНС со нова емисија од серијалот Диалози за Македонија. Во вечерашната емисија, почитувани гледачи, ќе разговараме со еден генерал во пензија кој беше пратеник во минатиот состав, а сега се подготвува за изборите за 12 април. Па да видиме што ќе договориме. Велам добро вечер за Илија Николовски, генерал, пензионер, политичар. Добро вечер, генерале. Добро вечер. Благодарам. Како сте? Вообичаено. Да. Никој пат одлично, никој пат лошо. Така. Во парламентот влеговте како коалициона партија на партијата на власт. Дали успеавте да ги реализирате оние цели што ги зацртавте пред да влезете во парламентот? Секој влегува во парламентот многу амбициозно. Така и ние влегнавме амбициозно и во преговорите кои ги имавме како коалиционен партнер, во главно, нашите тежишни задачи беа прифатени од стожерот на коалицијата, Социјалдемократскиот сојуз. 100% никој пат не може да се реализира поставените задачи и цели, меѓутоа ние сме задоволни од реализираното. И ќе реализираме уште повеќе да немаше обструкција од опозицијата. И тоа свесно организирана обструкција. Веќе тоа малце покасно ќе го кажам. Зашо? Гледачи е памтат, веројатно се сеќаваат на некои ваши настапи во парламентот, кога се заложивте за пензиите на вработените во МВР, потоа за оние што биле во армијата, па се сега пензионери, да се заштити нивниот стандард. На каков најде, прием најде да идоа тие ваши залагања во парламентот, ги усвоја вашите предлози, или? Токму така, едни од тежишните задачи на партијата, односно целите програмски, беше усогласување на пензиите на припадниците на Министерството за внатрешни работи и од одбраната, кои заминале во период од 94-та до 2010-та, и врз основа на таа дискриминираност, нивните пензии беа од нивни колеги некаде дури 100, па дури до 200 евра разлика. Со други зборови, имавме такви парадоксални ситуации да генерал има 150 евра, односно 200 евра помалце од неговиот подчинет. И ние како партија поставиме таква задача, затоа што и генералниот секретар во партијата припаѓа од полициските единици, иако тој не е засегнат, една од целите ја поставиме за тоа. И меѓу првите мои пратенички прашања беше токму тоа што ќе направиме за ублажување на последиците на пензиите за најдискриминираната група од Министерството за внатрешни работи, затоа што таа група беше единствена вооружена сила при во споставувањето на независност на Република Македонија. Зошто? Затоа што армијата се повлекуваше, територијалната одбрана не беше подготвена и армиските единици беа единствена вооружена сила. И такви кои поднесува најголем товар, после беа дискриминирани, шиканирани, па дури едно време мора да протестираат 2001 пред Министерството за внатрешни работи. Е сега, наидовме на разбирање и кај министерот за внатрешни работи и кај премиерот и со тек на времето правевме сите предуслови да постанат поволни услови и на крајот успеаме тоа да таа цел да ја реализираме. Има сега едно големо задоволство кај овие, а не се малце. Исто така и кај припадниците на армијата. Имаме една група на припадници на армијата кои замина 2005 година во пензија од 2005 до 2010 со 25 години стаж и на нив им се задржуваше 1% секој месец од додека не наполнат 40 години стаж. А нивните колеги кои заминаа после 2010 им задржуваа 0,5. Наидовме на разбирање исто така кај министерката за одбрана и двајца пратеници како предлагачи поднесуваме предлог на закон за дополна измена на законот за служба во армијата и на овие им се усогласија пензите и сега тие со заедно со нивните колеги кои заминуваат во пензија ќе имаат под исти услови, тоа е значи 10 години најповолно. Тоа се овака едни од крупните задачи кои успеаме да ги реализираме. И не само тоа.
успеаме да се подигне границата за добивање на возачки дозволи. Јас кога влегнав во парламентот, тоа беше 65 години. Првата година успеавме да го подигнеме на 70 години. Иако ние порано, како вон парламентарна партија, тоа се обидуваме, меѓутоа, ако не сте во парламентот, тоа е многу тешко. Е, сега, кога реков, само да завршам, кога реков за обструкциите, ние имаме сега, при оваа година, уште еден предлог да се таа граница подигне на 75 години и после 75 години на 5 години да одат на лекарски преглед, како што е во најголем дел од европските земји. Постапката почна некаде при крајот на јануари, односно август месец. Се тоа течеше добро. Прво читање на законот помина. Меѓутоа, опозицијата поднесе неколку амандмани. Дојде технички премиер, едноставно не пуштеше представник од Министерството за внатрешни. После толку молби, пуштија најголем дел од амандманите им усвоивме. И сега требаше да дојде на второ читање. Разговара со координаторот да не прават проблеми затоа што нема што. Законот е толку чист, ми обеќа на денот кога треба да се стави на дневен ред, ми јавува нашиот координатор, вика стотици амандмани поднесоа. Со други зборови го блокираа свесно, го блокираа донесувањето на овој закон и сега сакам да се обратам јавно до пензионерите да знаат дека нема сега 75 години затоа што опозицијата, односно ВМРО, го блокираше тој закон. Меѓутоа, јас сум длабоко убеден дека идниот парламент веднаш на почетокот таа грешка ќе исправи. И имаше и други блокади, например, блокира... Во ред. Да. Знаете, ме интересира тоа што успеавте да го реализирате. А што беше она што во вашите намери, кога пред да влезете во парламентот, имавте како идеја, а не успеавте да го реализирате? Како идеја пред да влегнеме во парламентот, не успеавме да го реализираме, и тоа сум сигурен дека ќе го реализираме. Тоа е укинување на членот 148 од Законот за ПИУ, а тамо вика во колку пензионер се вработи. Пензијата ја става во мирување и после, кога ќе му заврши работниот век, повторно кога оди во пензија, и не само во земјата, него вика и во странство, ако се вработи, става во мирување и после повторно се реактивира пензијата и поминува во услови кои се поповолни за него. Е, сега, ова е тотална дискриминација, антиуставно, затоа што по уставо сите граѓани се еднакви по законот. Пензијата не е социјална категорија, пензијата е економска категорија и тоа го нигде во регионот, па и пошироко нема. Јас донесов од Уставниот суд на Бугарија, тамо имало обид, меѓутоа Уставниот суд донесов дека тоа е дискриминирачки противуставно. Дури донесов една одлука од судот во Страсбург, меѓутоа некако тешко тоа идеше, али се надевам дека идниот парламентарен состав дека ќе донесе таков закон, односно ќе ја исправи ова дискриминирачка одлука, тоа го донесе предходната опозиција, али кога беше на власт, направи некои измени, затоа што го нема нигде во Европа. Замислите хипотетички да земеме, некој има 12.000 пензија и се вработува уште 25. И тие 12 треба да стави во мирување, дали е тоа 28.000 или 30, дали е тоа голема пара, дали ќе се богати? Па за многу луѓе е голема, меѓутоа за некој среден и повисок слој во наше општество е нормално. И видите, тоа би било позитивно затоа што тие луѓе, они сега работат мајстори во агенција за обезбедување, меѓутоа го изигруваат законите. Овака, ако се тоа легализира, тие ќе си плаќаат придонесе. Дури ние предлагаме да биде малце во Македонија ригидно, да тоа не важи за вработените во органите на управата, во државни институции, така, освен за именувани и бирани. Меѓутоа, за жал, тоа не помина. Меѓутоа, сум сигурен дека тоа ќе успееме да... Во овој период, додека бевте коалиционен партнер во парламентот на Социјалдемократскиот сојуз, сега заврши мандатот на тој парламент, се очекуваат избори на 12 април. Ако поведете една линија,
До кој заклучок доаѓате? Дали сте задоволни со работката со СДСМ или не? Да, сум задоволен, особено што на многу полење се постигна доста успеси, доста промени, особено на социјалниот план. Сега, ево, пошто сум председател на партија на пензионери, малце една елаборација за пензионерите да дадам и сакам да знаат пензионерите не е така како што некои сака да го прикажат. Значи, ние имаме сега, сегашниот закон е по моје длабоко убедување, затоа што не сум нашол по-добро од тоа, во регионот па и пошироко имаме овакво согласување или зголемувањето на пензиите по неколку основи. Прво, во колку имаме зголемување на минималната плата за 15% и просечната плата за 5%, на почетокот на годината има усогласување на пензиите, одлучува владата врз основа на расположивите параметри која висина на пензиите ќе биде. Сега пензионерите на почетокот, што е многу важно, на почетокот на годината добија 722 денари. За разлика од претходната власт, кога даваше незаконски еднаш во годината укласување, а секој пат го даваше при крајот на годината или октомври, ноември или декември, или пред избори, значи на почетокот на годината, понатаму престојат уште две усогласување врз основа на живот, трошковите за живот во април и во јули, и се предпоставува дека тоа ќе биде некаде околу 200 денари. Значи, оваа година би било зголемувањето на пензиите 900 денари, што е најголемо зголемување последните 20 години. И останува ова во колку БДП биде повисок од 4% и врз основа на тоа да се врши зголемување. Сега имаме некаде околу 3-6, ќе видиме колку ќе биде, али за воеднина и тоа. Ова е едно од најдобрите решенија во регионот, па и пошироко. Кој знае подобро решение, нека ми каже. Така да на пензионерите сакам да им биде тоа јасно. Која е методологијата за зголемување на пензиите? Што е тоа што остави неизбришлив трак, белек на генерал Илија Николовски од учеството во парламентот? За секој пратеник од овај последен парламентарен состав, секако е во групата која е на власт, неизбришив овака белек е останало 27 април, затоа што ние имаме ситуација, опозицијата не сакаше да дозволи мирен на законен трансфер на власта, него избра метод за крвопролевање, насилно влегување во парламентот. И тоа секако не само кај мене, кај сите нас ќе остави длабок белек, затоа што гледате дали ќе останат колегите живи, ве провоцираат, ве напаѓаат, не знаете што ќе ви се деси, меѓутоа сите бевме вака детерминирани дека мора да издржиме до крај, и издржавме до крај, и тоа го види целокупната македонска и светска јавност. Македонска. И што е најтажно во сето тоа, најтажно е што тие што го организираат тоа, мислам, и во тоа сум длабоко убеден, тие се уште мислат дека се биле, дека така требало да биде. И најголем дел од некои пратеници, партиски активисти, се уште ги бранат и после сите судски одлуки, они тој криминал го бранат под изговор дека е тоа патриотизм. Кој е тој патриотизм, јас не можам да разберам. Е, сега има и други, тоа е овака најтежо. Во ред, Преспанскиот договор и неговото значење за еднината на Република Македонија. Дали гледате на Преспанскиот договор како позитивно или како негативна одлука? Преспанскиот договор не само во Македонија, него и во меѓународната заедница се гледа позитивно, затоа што еден замрзнат спор кој кочеше евроинтеграциите на нашата земја, затоа што кочеше просперитетот, и секој кој рационално размислува знае дека без постигнување некој
компромисен договор, ако во конкретниот случај тоа е преспанскиот договор, немаше отварање на вратите на нашата земја за евроатлантски интеграција, немаше перспектива и во догледно време, јас мислам, ние сме генерација која најверојатно немаше да дочекаме, да не се појавеа на политичката сцена двајца прагматичари, политичари, овака, нов ков на политичари, кај нас премиерот Заев, во Грција Ципрас, кои успеа да дојдат до некој компромис, затоа што без компромиси не може да се постигне вака никакво решение. И мислам дека и двајцата влегнаа во историјата и во тоа време постанаа политички звезди. И да не беше тоа, немаше да бидат и кандидати за Нобелова награда и сега ова како се вика награда на Вестфалија. Вестфалија за мир. Значи, так, имаме среќа и ние, па и грците, да имаме тоа. И на сите им е јасно дека без компромис не можеше тоа да се постигне. Е, сега, имаме од една страна, се направи компромис со политички ризик. Премиерот Заев во тоа со политички ризик, меѓутоа се покажа како прагматичен политичар. Од друга страна, опозицијата го критикува тој договор, меѓутоа не нуди решение, а знае, видите која е дволичноста, знае дека без тоа не можеме да бидеме членка на НАТО. Тоа го знае. Ниту во Европска унија. Ниту во Европска унија, а не нуди решение. Ако го се кога зборуваме за НАТО и Европска унија, устите им се полни. Едно така, со друго не иде. Меѓутоа, сакам овде нешто да ве прашам вон од сценариото за оваа емисија. Вие како генерал на армијата, веројатно во вашиот период на школување сте учели социологија и психологија и така натаму. Како го објаснувате од социопсихолошки аспект профилот на тие луѓе кои се против преспанскиот договор, како што е опозицијата во Македонија, но и како што се нашите селеници, дали се во Америка или Канада, сите се против менувањето на името на Македонија? Прво, јас би рекол дека по моје овака длабоко убедување, ние немаме менување на името на Македонија. Зборот Македонија се содржи. Зборот Република се содржи, само е дадена географска одредница. И таа географска одредница, ако погледаме, ние имаме етничка Македонија, затоа што не сме ни имале држава Македонија, има територија која е етничка, као Далмација, например, да, етничка територија. На тој дел, каде сме ние сега лоцирани, на ние благодарение, што викам, јас потребувам вака една реченица, благодарение на комунистичката партија или најсветлиот, најпродуктивниот дел од историјата, ние успееме на тој дел да формираме држава и таа држава во својата историја промени неколку имеја. Од Народна република, од Федеративна република, социалистичка, од Социалистичка република, Фиром на крајот кој не беше име и сега имаме. Ние сме сега единствена држава во која се состои зборот Македонија. Ние сме единствени кои го зборуваме македонскиот јазик, единствени кои на оваа територија живееме и према. А за тие луѓе, ја повеќе мислам дека се изманипулирани со некој квази патриотизам. Ако прашате што е тоа патриотизам, тоа е немерлива категорија. Некој вика, јас сум голем патриот, јас викам, не дозволувам да биде поголем од мене, може да бидеме исти. Е, сега, како јас сум завршил највисоки војни школи во бившата ИНА, меѓутоа и највисоките школи во НАТО. Така да, поред тоа, имам дипломира прв студент од нашата земја, сум кој дипломирал на НАТО коледжот во Рим, завршил полно курсеви во рамките на НАТО партнерство за мир, учествував во бев директор на дирекцијата за меѓународна соработка во министерството, учествував во усогласувањето на првите 13 меѓународни договори кои ги потпиша Република Македонија со други пријателски земји. Прв бев преговорач во рамките на ПАР програмата, преговорач за формирање на мултинационалната мировна бригада, учествував во партнерството за мир кога пристапивме, прв воен представник во Војниот комитет на НАТО, така да
И сега доживеам во парламентот да гласам за ратификацијата на мојата земја за членка на НАТО. Така да, да кога се збори НАТО, малце сум емотивно врзан и вака возбуден за да. Тој дел. Но овде се отвара едно друго прашање. Договорот со Грција е позитивен, бидејќи ни ги отвара тие перспективи за Европа и НАТО. Но соновите на соседите никако да спласнат. Бугарија, например, го својатаат Гоце Делчев, прават пропаганда во Мала Преспа, кај македонците им ветуваат дрва и брда и долини само да се пишат како бугари. Но, вие сте биле во Софија како воен представник, додека последни војни засланик оружених снага СФР при амбасади СФР во Софија. Да. И сте имале таму искуства со бугарите. Како мислите тој проблем да се реши? Тој проблем е тежок за решавање и овде треба компромиси, меѓутоа бугарите треба да сватат. Јас сум имал многу дискусии, дури еднаш во една дискусија еден дел од главата ми се овака укучи, почна да ми трпне. Бугарите треба да сватат дека тоа е историска стварност и тоа не може да се дојде до промена. Ние сме македонци, зборуваме македонски јазик и тоа нивно школување уште за време на социализмот, како се доени за таа Санстефанска Бугарија, мора тоа да расчистат дека тоа не може, мора да се најдат и од двете страни мора да се најдат некои компромиси, да се тргне, да се гради пријателство, иако двата народа се многу близки, меѓутоа јас никој пат не дозволувам, едноставно не сакам да дискутирам на таа тема, дали сум ја македонец или бугарин, дали македонскиот јазик, едноставно не сакам да дискутирам, тоа е стварност. И сум имал многу вака расправи на таа тема, па вака викам ево словаците и чесите имаат поголем процент на сличност на јазикот, постојат два јазика. Сум имал ситуација во Белград со еден бугарски генерал на една меѓународна конференција, беа службени јазици беа рускиот и српскиот јазик. И кога сите знаеа руски, само јас не знаев. И јас кога дојдов на ред, реков јас можам да зборувам на српски, на хрватски, на црногорски, на босански, на грчки, англиски, бугарски и македонски. Према тоа бирајте на кој јазик, руски не знам. И сега ова ми вика модераторот српски генерал, ви можете да говорите на македонски јазик, затоа што се ми разумемо. Наши премиери су говорили пре неделју дана сваки на свој јазик и не е потребен преведувач. И јак во таа ситуација му викам на бугарскиот генерал. Викам, колега, видиш дека од српско-хрватскиот јазик, колку јазици се изродија, никој не прави проблем од тоа, а само вие правите проблем за македонскиот јазик. Он вика, моето становиште го знае и немој да ме држиш на мајтап. Со други зборови сака дека он нема проблем, со тоа има други. Проблемот овде на Балкан, не само овде, се вика мегали. Тоа да. Го имам дискутирам. Мегали затоа што националистите во Бугарија мислат дека Бугарија, да не ги набројувам по име и презиме, мислат дека од сите четири страници се граници сама со себе. Националистите во Македонија и нашите националисти мислат дека Македонија се граничи со сите страни во себе, српските националисти така, албанските, грчките и така натаму, со други зборови, ако се тоа вака малце озбилно изанализира, историја нема ни еден народ чиста историја, таа е измешана историја, нити имаме ние чиста, нити србите, нити албанците, нити бугарите и да, и треба да се седне малце посериозно да се... Тешко е да сватат тие националисти дека сите сме homo sapiens. Тешко е, али младите генерации сваќаат. Јас сум имал прилика дека младите генерации не се оптеретени со тоа. И мислам дека тоа ќе се реши. Ворет. Надворешната политика на Република Македонија. Има ли разлика кога вие бевте во дипломатски мисии како лице во војничка униформа со ова што е денес?
Сега зависи кога. Јас кога се бил во мисија за време на бивша Југославија, Југославија беше несврстана земја и да. Тогаш јас гордо исто носев униформата како представник на несврстана Југославија, која не беше ни во еден од блоковите нити во Варшавски, нити во НАТО. Во НАТО. А разликата е сега голема затоа што имаме промена на систем, ние како земја припаѓаме на Европа. И се стремиме кон Европа и ги прифативме сите и ги прифаќаме сите вредности на западниот демократски свет, така да разликата е голема и во надворешната политика, па и во внатрешна, како сакате, во системот во кој сум јас школувам порано, меѓутоа сум школувам сега и во оваа армија. И уште да додадам тоа, при распадот на Југославија, јас не можев да замислам да, за разлика од некој, да не се вратам во Македонија и да не учествувам во формирањето на армијата. Јас се вратив пред време и од дипломатска служба отидов во Тетово да ја формирав бригадата во Тетово. Може бар 7-8 месеци уште да останев на дипломатска плата од 2000 долари се влатите на 40 марки. Да. Кои се според вас придобивките на граѓаните од практикувањето на власта, на владата на СДСМ и коалицијата? Нешто кажавте, имате нешто да додадете? Придобивките се многу, сега да почнеме од социјален план. Например, рекоме за зголемувањето на пензиите, имаме максимално зголемување на просечната плата, мислам дека е сега 26.837 денара. Тоа значи дека она што го обеќа дека ќе биде 30.000, ако остане до крајот на мандатот, јас сум можеби ќе се реализираш, не можеби, јас сум сигурен дека ќе се реализираме. Имаме максимално зголемување на минималната плата. Минималната плата 2016 беше 9.000, сега е 14.500. Социјалната помош се зголеми за 300% од 3.000 на 12.000. Големо зголемување на платите во образованието, особено во социјалните установи, детска и градинка, интернати, тамо имаме над сега точно 4.000 денари има зголемување. Зголемување на платите во армијата, во полицијата. Например, армијата за 11 години немаме зголемување на платите воопше. Сега имаме 15%. Не е само тоа, него сите припадници на армијата за кои има нерешено стамбено прашање добиваат по 7.000. Во полицијата, во образование, во здравството. Па и ако земеме, иако малце на инфраструктура можда можеше повеќе да се направи, меѓутоа ако земеме сега колку се репарирани патишта, за ова време се 590 километри репарирани патишта. Локални и регионални. Ево да, земеме Источна Македонија, од каде што сум јас. Значи, патот Штип Радовиш се прави. Патот Штип Кочани се прави, се требаше во април месец да биде готов до Крупиште. Штип, проби Штип се прави. Од Виница према Берово се репарира патот. Од Истибања до Делчево се репарира патот. Од Делчево до Берово и така натаму. Например, ја на овие од проби Штип им викам, за последните 45 години овде не е пипнено. Сакале вие, не сакале тоа. Или сега и Крива Паланка, железите. Да, и на тој план многу е направено. Земјоделството исто. Субвенциите се на највисоко ниво. Да, меѓутоа, земјоделците велат тутунарите, односно дека не им е дооткупен тутунот. Градинарите почна да ги фрлаат земјоделските производи поради ниските откупни цени. Дали земјоделството ќе успее Македонија да произведува храна не само за државата, туку и да имаме за извоз? Македонија ќе успее онај момент кога ќе почнеме ние преговорите со Европската Унија и она мини Шенгенена зона што треба да заживе, кога ќе се отвори пазарот за македонските производи, за македонските земјоделци, тогаш нема да им биде потребна ни субвенција, ни ништо. Ние за кога имаме 22 милиона пазар, немаше никакви субвенции, меѓутоа од Гевгелија носеа на зелени венец, имаат тезги и така натаму. А сега доаѓаат тој мал пазар, тоа е еден од проблемите. Меѓутоа,
Имаше манипулација, сега да не елаборирам, имаше многу манипулација, некои протестираја кои не се обше земјоделци и тутунот ќе биде тутунот откупен на сите. Исто е овде има манипулација. Министерството за земјоделство гарантира дека целокупниот тутун ќе биде откупен. Секоја година тука имало манипулации. Али цената е рекордно највисока до сега. Што правиме со животната средина? Да не дуваше ветерот, во Скопје не можеше да се дише. Екологистите постојано укажуваат на загадувањето. Дали Република Македонија ќе успее да одолее на крупниот капитал кој не заприли во неговата агресија за поголем профит? Значи, екологијата е болна тема за секој овака нормален граѓани, така и за Николовски е болна тема и за секој македонец. Меѓутоа, не е болна тема само за Македонија. Ние пратиме овака ситуацијата каква е Македонија. До време и Белград беше најзагаден град. Значи, тоа е проблем. Треба да се преземат организирани мерки и активности да тој проблем се ублажи. Со таа урбанизација, како е Скопје изградено, како нема проветрување, секој пат ќе имаме ние проблеми со тоа, меѓутоа власта треба да презема мерки да се тоа ублажи. Сега оваа власт почна некои мерки да презема, меѓутоа тоа е долготраен процес, не може тоа преку ноќ да се реши. И од сите нас зависи, и од граѓаните, ние мораме да се воспитуваме во тој дух дека ако ние погледаме сега на како е кај нас и ако само поминеме границата према било која соседна земја, ќе видиме дека е почисто него кај нас. Сите заеднички треба да преземеме мерки, иначе тој проблем ќе трае, тоа е долгорачен процес. Меѓутоа, исто да се преземаат мерки против увозот на одредени отпади и така натаму. Да не бидеме депонија да на Европа. Да не бидеме депонија како што се испадна дека сме биле депонија како е работела Дрисво. Мислам дека ќе се откријат многу работи. Да. Што ќе преземете ако останете како владеачка позиција после 12 април во образованието? Дисперзијата на високото образование сега ги дава негативните ефекти. Лекарите бегаат во Европа, Македонија остана без квалификувани работници. Прво, јас немам сумња дали ќе останеме да владееме или не таа коалиција. Дека ќе останете на позиција? Јас сум у тоа длабоко убеден дека ова коалиција ќе мора бар најмалце уште 4 години да ги заврши проектите, оно што вика дека сме ние на прав пат и треба да ги завршиме проектите кои ги започнеме. Друго, има многу позитивни предуслови да остане таа коалиција на власт. Прво, се што има многу успешна приказна, се за 2,5 години на власт, се што е за 2,5 години направено. А сега ќе влегнеме само прашање на ден кога ќе полноправна членка на НАТО ќе постанеме. А граѓаните не се ни свесни кои се предубивките од членството во НАТО. Тоа не е само безбедностен чадор, не е тоа само економски придобивки, затоа идем кон образованието. Тоа се и образовни, големи образовни придобивки. Ние досега како земја партнерство на мир имаме многу придобивки од тоа. Например, ако земеме во армијата, офицерите се луѓе во оваа земја кои највеќе знаат странски јазици, а тоа е благодарение на партнерство за мир. И сакале, не сакале, ние образованието, по мене и образованието е една болна точка, болна рана која мора да се реши. Ние направиме многу грешки во образованието, иако не сум експерт за тоа. Меѓутоа, баш ради тие стратешки грешки кои се направени во образованието, на нас ни бегаат и работици, немаме сега ни зидари, ни молери, а сите школи кои беа произведува таков кадар, ако не е АСУС во Скопје, не знам која е друга во Македонија школа. Значи, престојат сеопфатни промени во образованието. Да не зборувам за дисперзираните факултети, универзитети, да не зборувам за критериумите и така натаму. Ево, вие замислите сега, доаѓа некој, да, не е коректно да именувам било кој приватен на факултет, али да земеме доаѓа со 10.00 информатика завршил на некој од приватните факултети, а се појавува некој од финки кој има 8.00.
и тој ќе се запише на постдипломски студии со 10.00, а овај со 8.00, иако е многу, многу подобар. Значи, имаме такви незамисливи овака... Па добро, затоа и на шенгенската листа на университети нашиот значи, образовен систем ниде треба, гони. Треба тука да се направат големи реформи во образованието. Јас сум еден од тие кои викам... Не сакам едноставно, викам за некој близки тука да магистрира, нека оди надвор. Гледам дека имаме хиперпродукција на... На дипломи, ја? На дипломи. Само кој не се запишал, јасно. Не дипломирал. Сакам нешто да ја прашам, бидејќи времево полека не гази. Зар веќе? На 19 февруари, последната седница на парламентот. Да. Таму многу страсти испливаа на површина. Успеавте да го донесете со судни маки законот за јавно обвинителство. Дали сте оптимист дека тој закон ќе заживее? И тоа зависи од нас, али сега кога рековте успеаме не само тоа, ние успеаме неколку така закони кои деликатни да ги донесеме и во тоа е феноменот на Зоран Заев. Како политичар. Почна со 49 пратеника, за сите суштински закони успеа да обезбеди 80 пратеници и ова 19-ти кој е така многу деликатно, 21-ви беше, така ли? Да. Многу деликатно покажа и кај опозицијата покажа колку е неединствена, колку е разнебита разединета, затоа што колку 8 мислам дека пратеници само имаше против кога се... Законот за јавно обвинителство. За јав. Значи, тоа беше, како да ви кажам, многу деликатно, многу тешко очекување. Јас емотивно го тоа доживеав. Последните 10 години стомах не ме болел, меѓутоа ме заболе стомахот на тој... Сега ме интересира нешто после тој датум кога се парламентот ја одржа завршната седница и се самораспушти. Наредниот ден беше маршот за правда. Бевте таму? Бев, сикал. Разговара со еден професор по психологија, кој ми рече дека говорот на Заев на трибината пред судот бил, да не кажам, вон неговата контрола, бидејќи бил премногу возбуден и не можел да се контролира. Дали вие стекнавте таков печаток? Јас не сум стекнат таков печаток, меѓутоа треба да го прашаат Заев. Јас сега не сум адвокат на Заев за тој ден, меѓутоа он ипак прати многу јасни пораки дека ние како законодавна власт ја завршивме работата, донесовме закони за судство, за обвинителство, изволте Господо, сега да не се вадите дека нема закони, донесени се дека а од друга страна покажа дека не се меша, дека не насочува судските органи. Ако беше така, на пример, сега овие афери околу рекета, другачи ќе се одвива. Меѓутоа Заев покажа дека не сака да се меша и се дистанцира од криминалите во својата средина. Така да јас не би рекол, меѓутоа секако дека имало и одредено возбудување затоа што после толку маки, толку непреспиени ноќи, толку напор организиран напор да се тоа постигне, затоа што го очекуваше и меѓународната заедница за нас многу важно и прашање ако не го донесеме, кога ќе го донесеме сега, какво ќе бидат однос на селите и така. Сега ме интересира едно прашање што можеби вие можете да дадете релевантен одговор. Неконтролираната популација во земјите во развој, особено каде што владеат и оние авторитарните режими, финансирани од крупниот капитал, но и земјите каде крупниот капитал предизвика економска пустош, дали од таму ќе се зголеми екстремизмот во светски рамки? Во Германија се знаеме што се случи. Национализмот се буди таму. Односно, секогаш имаме акција и реакција. Кои се вашите предвидувања на генерален глобален план? За жал, какви се светските трендови, ако погледнеме тие бранови на бегалци и така натаму, ќе има екстремизм. Јас сум сигурен дека ќе има такви... И како цивилизираната Европа ќе го реши тој проблем? Имате некои сознание или не?
Па е тешко да се предвидува. Цивилизираната Европа може само да го реши да тие луѓе ги интегрира во својот систем, во образовен систем и така натаму, да не бидат маргинализирани, стагнализирани и така натаму. Иначе, ако бидат надвор од системот, секако дека ќе има екстремизам, дека ќе има негативни појави, само со интеграција во едно општество, ние сакаме или не сакаме, само тоа може така да помогне. Ај сега за момент да се вратиме пак во парламентот. На говорницата ја ставија торбата Луи Витон. Зошто ја тргнаа од таму? Зошто не ја отворивте да видите дали има можеби вистински банкноти евра? Сега мора да бидам крајно искрен. Се, како се, јас кога... Добро, тоа беше имитација на торбата Луи Витон, не беше оригинал. Кога ја ставија, јас се јавив за реплика. Имаше уште еден колега, јас го замолив и јас да бидам и он отстапи, пошто беше договорен по еден да реплицираме. Не, а они тргна, јас ја тргнав торбата, јас ја фатив торбата, а беше многу тешко и се изненади што има внатре во торбата, кога ја фатив што има во торбата. Реков, ево, сега погледајте, ние бараме торбата, она била кај вас, кај опозицијата, и сега малце предизвика негативни реакции кај нив моето настапување. Им реков, вие како партија, господо, ако сте односно револуционерна партија, како што се представувате, со криминалот треба на револуционерен начин да расчистувате. Ако сте демократска, со демократски средства. Меѓутоа, ви нити на револуционерен, нити на демократски ги чистите. Е, јас према колешката имав овака респект, затоа што е добар пратеник и после во ходникот ја носеш исто торбата. Викам да Финче, викам, мојот респект останува према тебе, вика, генерали, и мојот. А што имаше, викам, во торбата, па е толку тешка отвори, тоа онда ка штанцани евра по 50 евра на шапилограф. На шапилограф, така да, затоа беше толку тешка, затоа што имаше хартија во... Аха, така, добро, хартијата е тешка. Каква е соработката на вашата партија на пензионери со Сојузот на пензионери на Македонија? Позитивна или тешка? Па не би рекол дека е тешка. Ние со предходното раководство скоро немахме никаква соработка. Иако јас према Сојузот на пензионери, секој пат сум имал позитивен и коректен став. Јас Сојузот на пензионери го никој пат нема напаѓано. Мислам дека постои, дека е добро организиран. Јас сум поединци напаѓал во Сојузот, па и во некои издруженија. Сега ситуацијата е променета на позитивно. Ние имаме коректна соработка, разменуваме мислења. Меѓутоа, за жал, се уште има остатоци од аргировизмот во Сојузот на пензионерите. Во Сојузот, така да поединци мислат дека само Сојузот на пензионери е тој кој треба да се грижи за пензионерите, не може да сватат која дека е тоа голема разлика измеѓу Сојузот на пензионери и партија на пензионери. Ево, за некои работи партијата на пензионери го ја покажа својата оправданост. Они не би, на крај памет не би им паднало за да се секираат за припадниците на армијата, на полицијата, за возачки дозволи и така натаму. Тоа и да им паднало, не би можеле да го реализираат, да, без парламентот. Јас ќе настојам таа соработка да биде коректна. Од моја страна ќе биде секој пат. Меѓутоа, за жал, се уште има тие остатоци, понекои не може да сватат потребата. Нашите цели се високо компатибилни со Сојузот. Имаме заеднички цели и треба да соработуваме што е можно подобро. Меѓутоа, што јужни е, то тужни. Например, Србите треба да извлечат заклучок од однесувањето на Сојузот на пензионерите на Срби, кои имаат беспрекорна соработка со партијата на пензионерите. Така и во Хрватска и Словенија. Кај нас има структури се уште кои не гледаат благо наклоно на партијата, и ако се појавам ја негде, мислат дека не би требало и така натаму, а во Сојузот има од сите можни партии, значи може да има од СДСМ, може да има од ВМРО и така, ама од партијата на пензионери. Yes. Меѓутоа, успешно се боревме, а уште поуспешно нема сила додека сум ја кој може да ме спречи да контактирам со пензионерите, особено као пратеник, тоа ме обраска да имам контакти со граѓаните, со пензионерите, а на некој им тоа смета.
Генерал Николовски, терминот за емисијава истече, сакам да добијам едно ветување. Ако останете повторно член на парламентот, при крајот на мандатот на новиот парламент, пак ќе ја викнам во емисија. Дај Боже. Јас благодарам многу, не осетив како времето помина, не знам колку беше, дали саат време или 40 минути. Па 42 минути. Е, благодарам многу. Поштовани гледачи, ова беше разговорот со нашиот генерал Илија Николовски, председател на партија на пензионери, член на минатиот парламент, се надева дека ќе биде исто така член на парламентот и во новиот состав после 12 април. И посакувам да останете во добро расположение и останете со нашата програма.